За прв пат во нашата земја, со донесување на новата законска рамка, Законот за платежни услуги и платни системи, на граѓаните им е возможено да ја користат платежната сметка со основни функции. Она што ја прави различна платежната сметка со основни функции од обичната платежна сметка е ограничувањето на наместокот кој што граѓаните го платјат за оваа сметка. Имено, со законот, платежната сметка со основни функции, граѓаните може да ја користат со надомест најмногу до 38 денари, колку што тековно изнесува подвижниот просек од месечните нето плати во нашата земја во висина од 0,1 процентен поен. Она што ја прави па иста платежната сметка со основни функции со обичната платежна сметка е што и на оваа платежна сметка со основни функции граѓаните може да да внесуваат парични средства, да ги повлекуваат, може да извршуваат платежни трансакции, да платјат комунални услуги, но и да ги користат своите дебитни картички за плаќање на физички места на продажба или пак на интернет. Платежната сметка со основни функции не може да користи дозволено пречекорување или така нареченото одење во минус, што значи дека граѓаните, за да ја користат платежната сметка со основни функции, мора да поседуваат собствени средства. Платежната сметка со основни функции на граѓаните им овозможува во рамките на надоместокот од на месечното одржување да извршуваат неограничен број на платежни трансакции од внесување или пак повлекување на готовина на шалтерите на банките или пак на мрежата на нивните банкомати, но исто така и да извршуваат неограничен број на плаќање со картичките или пак да извршуваат минимум 5 така наречени плаќања, односно кредитни трансфери, кај истата банка, односно доколку плаќањето е во корист на примач, било да е тоа физичко или правно лице, кај истата банка. Исто така треба да се напомене дека за да се има платежна сметка со основни функции, граѓанинот не може да поседува платежна сметка со основни функции во друга банка или пак истата банка. Исто така, платежната сметка со основни функции, како и било која друга сметка, се отвара со склучување на рамковен договор, а банката е должна пред граѓанино да ја отвори платежната сметка со основни функции да добие без надомест така наречен информативен документ за надоместоците за да се информира за тарифата на банката, но и за сите останати услови за користење на платежната сметка со основни функции. Исто така би спомнале дека законот предвидува една определена категорија на граѓани за кои што надоместокот за платежната сметка со основни функции изнесува нула. Тоа се граѓани кои што законот ги предвидел како група корисници на одредени законски права. Например, студентите и учениците кога користат стипендија, надомест или друг тип, например, на кредит. Исто така, корисници на одредени социјални права, заштита, детски додаток или пак надомест на штета за неможност за извршување на работа, спреченост на работа и слично. Од тука би препорачале граѓаните да се информираат кај банките за можностите за користење на платежната сметка со основни функции, но исто така и на веб страната на Народна банка постои посебна брошура која што ги интегрира овие информации.